Добро бе, луѓе, дали сте нормални бе? Дали сте нормални вие бе? Од 750 повикани делегати на конгресот на кој што требаше да се разговара за партискиот пораз, дојдоа само 200 и меѓу тие 200 вас ве немаше. Ајде пеј зашо не ти? Ла-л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 а. Ао, много духови бе ти. Зашо не еде на конгрес? Офицер. Ја веќе нема да бидам во СДС. Си најдов друга партија, па затоа што нема просперитет во нашава партија. И еве ти е мојата книжка. Фала ти многу на досегашната соработка, одам кај Максим. Знаеш зашо одам кај Максим? Затоа што ми вети директорско место. Толку од мене. Со среќа нека вие другари. Чао. Чао. Врати се бе, ајде не се глупирај бе. Врати се бе, не се глупирај бе. Издајца. Ти зашо не зна? Бе во неа вратна. Се сунчо. Видиме како сум по црната. Видиме како сум по црната. Партијата пропаѓа, она одите се сонче. Извини, шефице, ни мене не ме гледаш више. Абе, ајде, врати се. Абе, врати се, бе, издајци, бе. Леле. Ти, Буце? Што, Буце? 7 години ми ретувате да ќе ме вработите. 7 години работам како конј, 7 години гинам за зајев и за ќурка и на крај сватив дека ме користите само како машина за гласање. Преку глава ми е веќе, не ми треба ни сада само ни ништо, си одам у странство, бе, ми е гајле за да се насамам. Сходиш у странство, сега на запад поведува екстремна десница, ќе ви избркаат како овци од таму, ќе те прашам после. Ајде, дојди тука. Дојди тука. Шефице. Ти зашо не дојде? Шефице, јас дојдов до конгресната сала, мама ме стегна стомак и отидов у ВЦ. А не разбирам. Епа, шефице, ме фати диареја, да не речам пролив по нашки. И ја дојдов до конгресната сала, ме стегна и отидов у ВЦ. И се испразних, и викам, добро, она. Таман да излезам да се вратам у салата, па ме стегна, па се врати, се испразних. Ајде, викам, конечно ќе идам до конгресната сала, па ме стегна, трет пут идам и таман се испразнив. Доаѓам до конгресната сала, нема никој шефице. Ама ти остануваш со да сум така? Дефинитивно, бе, шефице. Ја може сум серко, ама не сум издајца. Добро, добро, баш ово. Добро, јас се исплашим. Еј, шефице. Што? Па ме стегнува диареја, знаеш, вирусов трае 10 дена. Отидов ја да се испразни. Да се испразниш, ама да дојеш да правиме анализ, молим те. Нема проблем бе, шефица, нема проблем, ќе се вратам, ќе правиме ова. Добро, ајде. Ајде, шефица, ајде.